Сите училишта во Кучани креативно го одбележаа денот на пролета и екологијата. Учениците од прво до трето одделение во основното училиште Никола Карев садеат цвекиња, а активности имаа и учениците од четврто и пето одделение. Изработуваат зидни постери со мотив од природата и екологијата. Од шесто до девето пак одделение, од стари палети изработуваа клупи и маси, со кои што ќе се уреди училишниот двор, а истите се донирани од приватни собственици на кои што училиштето упатува голема благодарност. Од рециклиран материјал ќе правиме клупи и столови на кои што децата после ќе можат да се седат, да ги користат. Правиме и некои скулптури, ќе садиме цвеќе и ќе го искористиме денот максимално креативно. Ова е посебен ден, бидејќи исто така и светски ден на среќата и ден на поезијата. Ова е вистински начин да се излезе во природа, да се покаже еколошката свест до каде е стигната, децата да излезат од пред компјутерите, од пред клупите и на еден вака интересен инвентивен начин да споделат се што научиле по предметот географија и останатите предмети. Денеска е ден на екологијата. Ние со нашите училка дадовме представа пред прво и второ одделение. Представата се викаше екобомба за бомбите во нашето училиште. Ние преку представата екобомба им кажавме на нашите другарчиња од прво и второ одделение што се тоа екобомби. И екобомби се всушност ѓубрето што го фрламе ние во училишниот двор. Покрај денот на екологијата со читање поезија беше одбележан и денот на поезијата. Се читаше и поезија која што е поврзана со природата, со пролета, со будењето на природата, а воедно и на љубавите љубовни стихови, бидејќи со будењето на пролета се раѓа и љубовта. А по повод овој ден им го честитам, значи светскиот ден на сите писатели, поети, а исто така и на оние кои што се влюбени во поетскиот збор. Учениците од четврто одделение пак за денот на екологијата подготвија драмски текст, а учениците од ликовната секција изработуваа скулптура од старо железо, која што ќе го украси училишниот двор. Раководниот тим на училиштето упатува апел да се сочуваат изработките, затоа што истите не се само за учениците, туку за сите граѓани на Кочани.